Сега не можеме и не смееме да кажеме дека во Скопје нема добар и вкусен избор на баклави. После ова видео, многу дилеми и прашања на темата баклави ќе бидат расчистени. Дојдовме во Марифет Бейкери да пробаме оригинал турски баклави, подготвени со многу тенки кори и топол шербет. Палетата и изборот на баклави е навистина огромен. Ќе си почнете со хавуч баклава, па различни големини и форми на баклави потопени во шербет со мелени ореви или пак со мелени фстаци. Ако треба да издвојам баклави кои што ги има само тука, тоа се баклавите со мелени фстаци и кајмак, баклава со мелен кокос и чоколадо и блага мантија баклава. Сега видете го ова. Ова е ладен кадаиф со млеко и мелен фстак и ладна баклава цела потопена во млеко со чоколадо. Кога сме веќе кај шербестите десерти, не ги одминувајте и нивните толумби. Но најпрво од се, направете убава и сочна дегустација на секое парче баклава, бидејќи е навистина едно посебно доживување. И нешто што верувам дека ќе ве израдува, тоа се овие шербести чуроси. Од стандардните десерти кои одат на парче или на кило се еклерчињата со чоколадов фстак Лотус, а од останатите традиционални десерти имате турски сутлијаш и раванија.